Почитувани граѓани, со оваа пресконференција сакаме да го заокружиме делот на пресконференцији со кои покажавме дека Зоран Заев манипулира со граѓаните околу она што работел и што ќе сработи за Општина Струмица. Зоран Заев има две тези врз кои го темели своето тврдење дека ќе добие трет мандат. Првата теза е дека тој за Струмица сработил многу. Но во вода му падна бројката од сработени 2360 проекти. Им докажавме на граѓаните како е дојдено до бројката на наводни капитални проекти, односно преку расцепкување на еден проект на неколку десетина проекти. Му докажавме на народот дека Заев во Белата книга има неколку проектчиња и главно тековни одржувања и поправки. Им докажавме на граѓаните дека Зоран Заев работи со расцепкани тендери, со проекти погодни за изведување од неговите блиски фирми и за неговите лични интереси. Испадна дека неговата Бела книга е извештај за реализирани мали проекти, главно тековни одржувања, наспроти нашиот отчет во кој се евидентни проекти од милионски суми и кои се од витално значење за животот во градот. Програмата на Зоран Заев е исто така една од тезите на кои го темели своето верување дека е убедлив за граѓаните. Но ние со редица наши пресконференции им покажавме на граѓаните дека неговата програма е со пропишани проекти без рокови за изведба и без конкретна финансиска конструкција. Неговата програма е план за развој на неговиот клан. Најдобар пример представува жичарата на која се подсмеваа минатите локални избори, но сега кога неговите бизнис соработници купија земјиште на Ридот, идејата за жичара ја вметна во својата програма и ја спомнува неколку пати како многу важен проект. Почитувани, сите заедно во недела да ги запреме лагите, манипулациите и расцепканите тендери на чифлик сајбиите на Струмица. Да гласаме за број 4, за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ со носител Кирил Николов и за број 19 за Васил Пишев за градоначалник на Општина Струмица. Ви благодарам.